долго станува збор за уринарна инконтиненција а та е, да речеме е, можеме да да кажеме поанамнезава дека дека сме движиме во таа во таа насока треба да се применат е, повеќе е, мерки и активности од е, одредени е, вежби така наречени кегелови вежби за зајакнување на е, карличниов на карличниот дел од друга страна имаме соодветна терапија антихолинергици кои што ќе а, направат за ситување едно за да се зголеми капацитетот на мочниот меур за за функционирање и на крајот а, не е помалку а, важно ако не можеме да го решиме ова на а, стандарден начин имаме оперативни а, можности за за решавање на на овој проблем а, зборуваме повторно за уролошки а, а, уролош, уролошко подрачје. Јасно е дека а, кај повозрастните жени е ова многу многу чест а, чест проблем, чест е и кај гериатриска популација од а, машкиот а, од машкиот пол. Често пати тоа е директно поврзано со уринарните инфекции бидејќи кај овие луѓе што имаат уринарни инконтиненција, паралелно имаат и уринарни инфекции, често пати тие се принудени да пијат големи количини на, на антибиотици, а проблемот е во инконтиненцијата. Ако се реши инконтиненцијата, нема да дојде до чести а, до чести уринарни инфекции, но а, ова е навистина непријатен проблем, ќе има мокрење неброен број пати во текот на денот, може би и ноќно мокрење, се што е поеќе од еднаш на вечер е фактор кој што укажува на тоа дека има инконтиненција, ако мокрите 7, 8, 9, 10 пати во текот на денот, јасно е, ако има ургенција, како што кажа пациентот, јасно е дека најверојатно станува збор за инконтиненција, која што треба да се третира, затоа што квалитетот на живот е многу, многу Максимално нарушен.